Сабота да биде неработен ден и да не се работи повеќе од 38 часа. Ова го бараат од Сојузот на синдикати на Македонија. Доставија и свој предлог на закон за работните односи до Министерството за труд и социјална политика во текот на февруари 2019. ССМ предложи ден на неделен одмор да биде сабота и недела. Од најголемиот синдикат во државата посочуваат дека анализите и примерите покажуваат дека работникот ќе биде попродуктивен, ќе има повеќе време за семејството, за одмор и за професионално наградување и дообразување. Освен ова, ССМ уште предлага и скратување на работната недела на 2 часа, на 38 од сегашните 40. Од друга страна, работодавачите сметаат дека неделата не може да биде неработна за сите, па затоа треба да се остави на дејности во зависност од технолошките процеси сами да го уредуваат тоа со колективни договори. Идејата на владата работниците да се плаќаат на час и да не се оди на работа во недела доаѓа по реакциите на работниците во сектори каде што се работи прековремено, во недела и за празници, на најниско платени во државата, како што се вработените во текстилните фабрики, супермаркетите, трговските центри и градежништвото. Најавено е дека за овие предлози ќе се дебатира во бизнис секторот и со синдикатите за да се донесе заедничка одлука. Владата планира неделата да биде неработен ден за сите, а работниците да се плаќаат по работен час. Од владата веќе ги разгледуваат овие опции по реакциите на работниците во секторите каде што се работи најмногу. Во Србија пак, одлуката за неработна недела е во процес на донесување. Според најавите, доколку не постои можност секоја недела да биде неработна, ќе се оди со тоа да се воведат една или две неработни недели во месецот.